Градоначалникот на Виница Емил Дончев се пофали со 12 големи проекти. Станува збор главно за инфраструктурни проекти, стои во неговиот едногодишен отчет. 2013 година, како еден од поважните проекти е завршувањето на реконструкцијата на водоводната мрежа во општина Виница во должина од околу 4000 метри, набавката на две возила за смет, исто така преку програмата на Светска банка, изградбата на руралната градинка во село Трсино, изградба на повеќе канализации и водоводи, изградбата на локалниот пат и асфалтирањето на локалниот пат Виница село Градец, асфалтирање на неколку локални улици, асфалтирање на улици во должина од 500 метри во село Истибања. Што од работата на Дончев на граѓаните најмногу им значи? А има многу работи, некои поситни, некои поголеми, али има работе на планови, нова вода, секаде ставија нова вода, канализации, осветление, по селата патишта има направено. Те направи поврза некои селски патишта, има така поврзано. Другото е осветлението го уреди. Улици, канализации, водовод. Ова Дончев го сработил, но до крајот на мандатот има уште многу, што значи тој на граѓаните треба да им понуди и други решенија за нивните проблеми. За оваа година покрупен зафат ќе биде асфалтирањето на патниот правец Виница село Јакимово и асфалтирањето на патниот правец река Осојница село Липец. Изградба на атмосферската канализација, се работи за проект заедно со улицата 2008, вреден 37 милиони денари, значи еден од покрупните проекти. Планирано е уредување на влезот на општина Виница откако ќе се заврши атмосферската канализација. Инаку, наредниот месец во Виница ќе започне да се гради и трговски центар во близина на градскиот плоштад. Тој ќе биде со површина од 3000 метри квадратни, а неговата изградба треба да заврши за две години.